Министерката за одбрана Славјанка Петровска во телевизиски настап ја лажеше јавноста, тврдејќи дека целиот имот и е легален, изнесува денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Вистина е дека Славенка Петровска поседува огромна хациенда со базен во Радишани. Хациендата на Петровска. Ова се снимките од хациендата на Петровска. Во таа хациенда има голем базен, целиот имот е ограден со голема двометарска ограда, што можевте да го видите од сликите. Хациендата на Петровска, покрај тоа што не е пријавен како нејзин имот во ДКСК, е и дивоградба. Односно истата не е легализирана. Ги повикуваме надлежните институции да постапат. А Славенка Петровска, наместо да го донира на ВМРО-ДПМНЕ како што вети, оваа луксузна хациенда да ја донира на Здруженијата на бранители од 2001 година. Не поседувам никаков непријавен имот, а Ковачки има рок од 24 часа да се извини за лагите, возврати министерката за одбрана Славјанка Петровска. Имотот кој бегалецот Ковачки го посочи, никогаш не сум го поседувала. Единствено што поседував е плац кој со уредно склучени договори за купопродажба е оттуѓен, односно продаден пред повеќе од десетина години. Безбедњакот, поранешниот воен разузнавач, кој беше дел од сценариото за 27 април и кој ги извиси и се огради од оние што ги поттикна на насилство, има рок од 24 часа да се извини за овие невистини. Во спротивно, ќе му биде поднесена тужба за клевета, а парите ќе ги донирам на жртвите од владењето на неговиот Никола Груевски.